Со денешниот настан ги заокружуваме активностите на проектот Балканска рута, два чекори кон другите, кој што во изминатата година го реализиравме заедно со нашите партнери, Балканската фондација за биоразновидност од Бугарија како водечки партнер, ППНЕА, ТИМС, Back to Nature и Амброзија, нели, како партнер од Македонија. Работевме интензивно на воспоставување, односно мапирање на една пешачка долга патека, која што се протега некаде во должина од 3500 километри и ги опфаќа балканските земји. Девет земји од Балканот се вклучени во оваа цела активност. Идејата е да го поврземе Балканот преку оваа пешачка патека, која што се протега по должина на Балканскиот зелен појас, а тоа е дел од Европскиот зелен појас. Европскиот зелен појас е една природна целина, би рекла, која што се протега по должина од северниот кон јужниот дел на Европа. Значи, тоа е поранешната железна завеса и некаде во должина од 12.500 километри опфаќа места кои што баш поради недостатокот на активности во периодот од минатиот век од 40 години, сега се жариште на биолошка разновидност, заштитени подрачја и едноставно тука природата е останата сочувана. И идејата е ние да преку оваа иницијатива ја афирмираме оваа можност, особено во делот на Балканот, да ги афирмираме природните вредности, меѓутоа исто така и да го свртиме вниманието на јавноста дека ова што го имаме како природни вредности треба да го сочуваме. Со нашите партнери имавме интензивна работа, значи прво ги анализиравме расположливите податоци, мапиравме постоечки патеки со дополнителни GPS анализи, успеавме да направиме, да ја мапираме оваа патека и колегите од Балканската фондација за биоразновидност ја поминаа и на терен, значи таа е валоризирана и сега како патека, како GPS, со GPS координати е расположлива на веб страната и е достапна за сите. Идејата е да во следниот период, целта е да го свртиме вниманието кон важноста на оваа патека, а во следниот период да заеднички да изнајдеме начини да таа патека биде мапирана и на терен, значи дел од патеката се веќе маркирани, обележани патеки, меѓутоа целата патека кога би ја маркирале, тоа би било еден уникатен производ кој што ќе биде во прилог на промоција на регионот, зачување на природата, меѓутоа и промоција на туристичките потенцијали кои што ги имаме. Во Македонија патеката е во должина од над 650 километри, 660 километри и ја опфаќа целата граница, скоро целата граница, значи во Македонија влегува на Крива Паланка, преку Осогово, нашиот дел, Малешевијата, е дел од оваа патека, значи поминува Меловите, Црник, заштитеното подрачје Малешево, покрај Пехчево, Ченгино Кале, покрај Беровско езеро, Берово, Огражден и продолжува во Струмица. И каде што еден крак од патеката преку Беласица продолжува границата Бугарија-Грција до Турција, а другиот крак продолжува преку Кожув, Битола, па се до Охридското езеро и границата со Албанија. Особено за нас е значајно, бидејќи сме дел од оваа патека и од оваа иницијатива, и секако тоа ќе биде можност и за дополнителна атракција и можност за развој на туризмот во регионот.